Дали само за овој ден, еден и единствен, или за секој ден правата на детето е тема на детската недела, треба да биде тема на нашето секојдневие, мора да биде тема. Децата се нашата иднина и она што го оставаме зад себе, она што му го оставаме на светот, во кој и ние сме дошли од некаде, нели? Разговараме со Билјана Николовска Трајановска, социјален работник, градинката Буба Мара во општина Аеродром. Добро утро, велиме за нашата прва гостинка за денеска. Добро утро, благодарам што ме повикавте да бидам дел од ова денешно дружење. Многу ми е драго кога говориме за деца, тоа е една моја голема вечна инспирација и инспирација на детските градинки. Ги поздравувам сите дечиња, ги поздравувам сите родители од градинките и знам дека децата ги уживаат детските права во градинките, а се радувам тоа што се случува и во семејствата. Еве, вовед да дадеме во детските права, децата и нивните права. Честопати современите малку во поодминати годинки дечиња знаат да кажат јас имам свои права. Кои се правата на детето? Многу се интересни тие изреки кога дечињата ги кажуваат, пред се затоа што се многу искрени, но да започнеме од почеток. Детските права се дел од човековите права и нив ги уживаат сите дечиња, како што вели Конвенцијата за правата на децата, до 18 години дечиња, без разлика дали тие деца имаат различна раса, пол, етничка припадност, националност, треба да ги уживаат детските права. Кога говориме за детски права, јас би споменала неколку, да не ги споменуваме сите: право на живот, право на образование, право на љубов, на нега, на грижа, кои што се навистина многу битни за децата во раниот раст и развој, па и во пубертетот, и навистина овие деца треба да ги уживаат детските права. Освен што треба да ги уживаат, дали треба да ги информираме, да ги научиме кои се нивните права? Дали треба постојано и секојдневно да им покажуваме дека ги почитуваме нивните права? И вие како социјален работник, директно прашање на темата. Ми се допаѓа прашањето, благодарам. Навистина од нас започнува возрастните како ние ќе ги имплементираме правата врз дечињата, затоа што тие дечиња во раната возраст навистина и не ги ни разбираат понекогаш што значи правото на живот, што значи правото на образование, правото на љубов. Верувам дека го осеќаат, меѓутоа ние сме тие кои што треба да им дадеме патокас и да ги воведеме во тоа. Тоа се прави на најразлични начини. Во пораната возраст во детските градинки го правиме спонтано, низ разни активности, но наша должност како стручни работници и возрастни луѓе е да допреме до дечата. Никако не смеат децата да бидат статистичка бројка, ниту она што се случува со нив и околу нив, меѓутоа еве дали има некаков податок колку децата ги уживаат своите права во Македонија, постојат ли некакви показатели, мерливи ли се тие моменти? Искрено не сме го истражувале тоа како сигурен податок и не би можела да го кажам како сигурен податок, меѓутоа можам да го кажам и тврдам од мојата долгогодишна пракса во детската градинка. Конкретно, дали во Македонија децата ги уживаат детските права, можам да кажам да, до некаде па и делумно. И мислам дека можеме да одиме напред на ова поле. Во детските градинки ги уживаат детските права, другаруваат, учат, добиваат љубов, се здружуваат со другарчињата, добиваат нега, храна, внимание. Меѓутоа, би дала малце еден поголем апел до родителите. Уште повеќе да ги едуцираат своите деца на оваа тема, пред се да ги учат да ги почитуваат своите врсници, да ги почитуваат возрастните и да ги воведат во овој процес, затоа што навистина се важни за децата. Па добро, многу често родителите немаат време да посветат на своите деца од турбулентниот современ живот, а од друга страна пак работниците во градинките се премалку за да може да го поднесат товарот на сите деца кои што се таму, и тоа е еден конфликт кој што вечно се случува. Имате ли проблеми, условно кажано, на оваа тема? Во градинката се гледа дете кое што има грижа и љубов и внимание и нега од своите родители. Тоа не можеме да го скриеме. Ние самото дете ни го покажува.
Исто би го искористила овој момент да сите ние како возрастни родители внимаваме на нашите дечиња, што повеќе им се посветуваме, тоа не мора да биде долго, може да биде кратко време поминато со своето дете во текот на денот, но тоа да биде квалитетно време, каде што родителот вистински ќе му се посвети и ќе биде присутен додека своето време го поминува со детето, да не биде отсутен, да не гледа во телефон, да не е некаде на друга страна, фокусот да е даден на детето и што повеќе да поминуваат време со своето дете, но тоа да биде квалитетно. Какви се и кои се активностите во градинката околу детската недела и дали само сега има активности или тие се спроведуваат и преминуваат преку целата година или постојано во времето во кое децата борават во градинката? Градинките. Да, знаете како, баш даваме голем акцент на детската недела секоја година, не дека активностите престануваат во градинка, тие континуирано течат. Меѓутоа, кога се работи за детската недела, активностите се зголемени. Во текот на денот имаме повеќе активности со децата, имаме различни музички хепенинзи, децата ги вклучуваме во театарски представи, каде што тие самите глумат. Повикуваме гостин, некој од родителите ако сака да се вклучи, некој познато лице, музичка звезда и така натаму. Децата во овој период во градинката, кои се поново запишани дечиња во градинка, ги изучуваат детските права на начин спонтан, најпрво преку раскажување, преку разговор, потоа знаеме да пуштиме некој филм, да направиме некоја работилница каде што децата ќе можат да ги согледаат и да ги разликуваат тие детски права, и активностите навистина се многу интересни, затоа што тука поттикнуваме еднаквост, што е многу важно кај децата, и постојано цела недела работиме активно на воздигнување на детските права. Вие сте социјален работник, можете ли да почувствувате разлика меѓу дете кое што посетува градинка и дете кое што не посетува градинка? Искрено се забележува разлика. Јас би дала апел да се згрижуваат децата во градинка, затоа што детските градинки пред се се една прекрасна социјална средина, каде децата истражуваат, учат, создаваат дружелюбивост, а што е многу битно за мене како човек, и тоа е една од многу битни и важни човечки вредности, да се почитуваат различностите. Децата не знаат да етикетираат, децата не знаат да кажат, види го ова дете какво е, види го ова дете носи на очарчиња, види ова дете има таква коса. За нив тоа не е важно. Сите тие се деца, сите тие уживаат во детскиот свет и навистина се гледа разлика, и убаво е децата да се здружуваат и да одат во градинка, затоа што средината е навистина весела и прекрасна. Споменавте дека имате активности во рамките на детската недела особено. Така? Дали децата ја чувствуваат, дали децата знаат кога доаѓа детската недела, дали кај нив постои восхит, дали емоциите вријат кога доаѓаат овие денови, го чувствуваат ли тоа? Го чувствуваат, да, затоа што и они се вклучени директно во самите активности. Пред да почнеме со реализација, дечињата изработуваат заедно со воспитувачите и со дел од стручниот тим брошеви, најчесто ги правиме со насмејано лиценце, и тие на сите на влезовите на детските градинки, потоа тие им ги даваат на другите дечиња, и ако може некој донира паричка колку може, и потоа тие средства одат во хуманитарни цели, и тука нивната величина е многу интересна, затоа што тие допринеле нешто и направиле добро дело, и навистина се возбудени и постојано уште ова ќе правиме, што ќе правиме сега, каде ќе одиме? Знаат ли децата во градинките дека постојат дечиња кои што немаат основни, испочитувани основни права, или е се уште рано да им се сервира таква приказна на оние кои што ќе дојдат, нели, да го носат општеството? Искрено не е рано, тоа преферираме да го правиме после 4-та година кај децата. Да, и многу е важно тоа да се пренесе во градинка, и треба да знаат дека навистина тие ги уживаат своите права. Имаат топла облека, имаат топол дом, имаат грижа, нега. За разлика од нив, има деца кои што немаат ништо. Ние тоа најчесто во градинка го правиме преку филмови.
преку театарски представи, преку куклени представи, затоа што визуелниот момент кај децата до 5-та година е најизразен и тие можат да го согледаат баш онака вистински. Откога ќе помине таква активност имаме многу прашања и децата се толку многу зачудени, исполни со емоции, се буди таа некоја емпатија, грижа и така натаму, така да и текако се одлични активности за време на растот и развојот на децата во градинка. Заштита на децата. Кој да им ја пружи? Прво родителите, дефинитивно. Како и да ми се постави ова прашање, јас од секогаш го кажувам дека семејната средина е најважна средина. Според мене па и многу пишани искази што ги имам прочитано, така да мислам дека заштитата на децата пред се треба да започне од семејната средина, но колку што имаат обврска родителите, така и нашата држава треба да ги заштитува децата и да ги негува нивните права. Преку институциите. Од кој една е градинката сигурно една од првите, ако не и прва средина, потоа училиштата и така натаму, заедничка соработка секако и да им пружиме прекрасно и среќно детство. Дали е според вас на задоволително ниво, сега ова е малку од директно по директно прашање, услугата која што услугата, не е тоа услуга, туку тоа е функција која што ја извршуваат градинките, училиштата и така натаму од социјален аспект, дали е на ниво во Македонија, дали е она што треба да биде? Па не е баш како што треба да биде. Треба многу повеќе да работиме на тоа поле. Пред се треба индивидуален пристап на децата, затоа што како се менува времето, така се менуваат и децата. Навистина, воспитувачите, наставниците треба да најдат време малку повеќе да им се приближат на децата, да ги сватат, да ги издружуваат, да ги имплементираат во таа средина, во таа група. Па и да бидат прогресивни, да не остануваат во некои години наназад. Така, и исто така многу интересно е тука да се пронаоѓаат таленти, надарени дечиња, за да можеме малце да растеме. Природна селекција, нели? Така е. Благодариме, директно прашање, директен одговор, Билјана Николовска Трајановска, да, социјален работник од градинката Бубамара во општина Аеродром. Благодариме за гостувањето, нели? Повторно сте поканети во следна прилика. Благодарам и на вас од срце, секогаш, исто така и вие сте поканети кај нас во градинка, кога сакате. Ќе се потрудиме и тоа да го направиме. Благодариме уште еднаш.